Во рамките на шестото коло од првата фудбалска лига за жени, ЖФК Кочани претрпе висок пораз во Скопје со 14:0. Кочанчанки во изминатите шест кола постигнаа само 3 гола, а примија дури 57 или без малку 10 гола по надпревар. На другите надпревари се постигнати следните резултати. Тиверија Каменица Саса 3:0, Деспина Атлетико 11:0, Шкендија Шкупи 4:1, Люботен Спортски центар Истатов 0:4, Топгол Плачковица 4:1, АС Јунајтед Речица 3:1 и Скопје Кочани 14:0. Во наредното седмо коло, кое се игра по 14 дена, Кочани ја пречекува екипата на Топгол, која има освоено 7 бода и е на средината на табелата, што значи дека на некогашните шампионки им престои нов тежок меч за освојување на бодови.